Кај сте, бе? Кај сте, бе, дечки? Реакција правиме денеска со татко ми, после 100 години молење прифати, конечно. Одам да го земам од работа нормално, за да го вратам дома, за да можеме да реагираме и да видиме што ќе каже за Рамбо. Мислам дека слушна еднашка и ја изгаси на пол. Така да ќе видиме што ќе каже. Инаку татко ми е долгогодишен музичар, многу докажан во сферата на музиката, за народна музика станува збор, и татко ми е автор на антологиската песна „Не кани ме“, така да тие што го знаат, го знаат, и баш ќе ми значи мислење од негова страна, иако очекувам да ми исхета на макс, бидејќи музикава што ја правам, не ја слуша и тоа е тоа. Ајде. Абе, почнете, шо? Седи тука, ајде, дојди. Како ќе реагираме ако си таму, не ми јасно. Ајде, Орце Лазаров, те молам, дојди да се. Ајде, татко мој, здрав, жив, прав. Јас сум ти, тато! Тато! Ево, тато! Еве го татко ми, запознајте се сите, ова е Орце Лазаров, татко, добро дојде во моето видео. Инаку, дечки, заборавив да ви кажам дека татко ми е наставник по музичко, и ако некој знае и разбира од музиката, е он, и ќе видиме што ќе каже. Како си, тато, добар ли си? Убаво, фала што дојде да ме земиш. Па очекувам да кажеш некој убав збор, кажав Рамбо дека си ја чул еднаш. Ја не. Едвај. Ќе ја чуеме пак? Ајде. Ќе ја пуштиш? Ќе ја пуштам и сега ќе реагираме. Ајде, со среќа. А лупа ми донесовте ли? Даре? Лупа ми донесовте ли? Зашо ќе му е лупа? Не знам, не. Шо ќе ти е лупа? Ми спомна нешто, ама Шо ќе ти е лупа? Ама не доспомна. За очи, бе, ај, имам на очи, ај, ќе Па ќе гледаш. Со наочари. А зашо ти е лупа? Сега ќе видиш. Ај, пушти, пушти, пушти. За гледање. Као Рамбо, сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Безобразно, као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Безобразно. Знаете што ми требаше лупа? А. Да најдам некој тон. Некако малку тонови, изброев четири тона вкупно да ми се не види. Што значи тоа, ја музички необразован, ти си образован, ја просто Многу малку тонови сте фатиле да ми се не види. Јас малку сум од постарата генерација и ми фали мелодија. Добро. Ова како детска градинка да ми се не види. Океј, генерално и на рецитал, и пеењето, како да сте во МЗТ, како се вика, Family? МЗТ, МЗТ, МЗТ. Така не се пее, убавото пеење се знае како е. Ние трошиме години, нели, деца, млади музичари, пејачи трошат на години на едукација на убавото пеење, а вие звезди станувате преку ноќ со навивачко пеење. Као. Нели сум во право? Ајде, то гледај. Ајде. Само Ламбо, сакаш со нас, за те праќаме по карго. Ти немаш став, си се заебал, брат, гадно. Е, високите вокали као ги фаќам. Тука има ли нешто музичко или ептен сум дивидус? Добро, ако ти ги пее, окей. Ја ги, таско ги пее. Пишуваат у коментар дека таско пее, јас само липсинг правам. Липсинг, знаеш ли? Не знам. Липсинг е кога од уста ти читаат, као он пее, а ја демек само изговарам. Читање од уста. Да, јас сам, демек он го испела, јас само со устата го повторувам. Као Рамбо! Добро. Врти сега, брате, никогаш во банкрот, никогаш во банкрот. Сакаш ко нас, али, брате, немаш стил, а ние по на газ, па не молиш ти за фит. Ја и ритко динамит, брате, не сум као ти, многу сакаш да си и нас, зашто вадиш тие кринџ. Даре, учете ли бе малку повише од тоа музичко, да? Е, ај ти што ќе кажеш, еве, сега може у право си за музиката, ама ај сега. Во ред, во ред, мислам, нема да испадне са ја. Бе хејта на Макс. Не, ја разбирам дека е ова ново време, нели? Трендот е сега ова, да звучиме као Family Aerodrome. Добро. Нека биде така. Сега ја очекував, нели, како син на музичар малку повеќе, ама тоа е се тоа Господ дал. А, ги следам и од други, бе, затоа што, нели, си ми син. Еве, два ба на таско. Ги следам сите, не се ништо поважно. И нив ги исхејта татко ми. Сега, нека вие ваша музика на вашето време, почитувам, ама Малку музика има, малку музика има сега. Ништо, брат, џабе. И жал ми е што децава у школа кај мене лудуваат по вашава музика. Па гледаш ли? А ја тупам таму. Им пуштам Моцарт, Бетовен, нели? Тоа ше им го пуштам. И сега ќе испадне неталентирани кон нас. Сакаат, два бона сакаат. Стевче сакаат. Чудна работа. Као Рамбо. Ајде да видиме Ритко. Што ќе кажеш за него? Као Рамбо, сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Безобразно, као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Безобразно. Глумиш главен и мафијаш, си демек славен, ајде мар, знаеш, тука јас сум старт. А, добар е? Почист е малку. А? Имам стаж, за година ти поминам се што градиш, брат. Смеа ки као Бангкок, а ти само хејтај ни го дигаш ранкот. Они Ромче, они се природно талентирани за музика. Дека Ромче? Да. А чекај сега, да те прашам нешто. Добар е малце. Сум напишал текст подобар од мене? За пеење. Са, пичка му матер, толку ме бива. Текст сум напишал, мелодијата ја смислив, све тоа. А треба да ме научиш. Јас имам вежбано во животот. И пеење, и свирење. Абе да, ама ти ја давав на времето гитарата, ама слабо нешто. Сега еве Рамбо ќе. Со фудбал беше супер, ама со музика. Работ, од Битола до Скопје сме со братот, почит доверба, јаки као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Безобразно, као Рамбо. Сакам слава, сакам кеш безобразно. Бројките ни растат сеа као Рамбо. Добро, што да ти кажам? Што ќе кажеш како финална оцена вака? А да сте живи и здрави, сакав тоа ти го кажам. Ова е нов тренд кој што се следи од Америка, кој што се прифаќа. На пример, Pop Smoke, ти не знаеш кој е тој. Еве, али умре човекот, да е здрав, да е здрав и жив. Ич не знам, стварно. Али еве го пратиме трендот што на пример да ти го пуштам 6ix9ine и тој не знаеш, не пеат, се караат со битот и испаѓа музика, у стилов ја Рамбо, ме сфаќаш? Добро. И сега кога го пратиш трендот, а тоа успева од друга страна, кој да направи, ете, талентиран пејач у држава музика, не му успева, имам по 5000 views. На тоа што ти кажа? Добро, значи, поентата не е во музиката, во нешто друго. И ако си го прифатите и вие као такво, во ред, и за мене е прифатливо, како музичар. Ја не се сметам за музичар, тоа никад нема да го кажам. Па ти, за мене музика е сосема поширок поем. Не кани ме, на пример. Не, не кани ме. Зашто не, музиката, на пример, на Бетовен од пред 250 години. Дали сум јас немодерен, ако ја слушам музиката од пред 250 години? Тоа си е. Значи, не, збориме за нешто што е тренд, нешто што носи пари, нешто што носи гледаност, нешто што носи настапи. Е, па, добро. Нешто што ете го прават два бони таско. Добро, тато, јас се надевам дека ужива во реакцијата денеска, ако немаш нешто да дополниш. Сега враќајќи се од работа, нели, мислев цело време на моите дечиња, кога прв пат пред 2-3 години беше, ми пуштив два бона на кај мене во училница. И? И каква реакција имаше од деца кои што до претходно беа неми, тотално. Ги немаше никаде. А посебно па на часот по музичко. И? Реакцијата беше лудница. Лудница. Ќе ја слушаа училница. Ама добро, два бона за разлика од мене пеат, јас сум дибидус. Не може мене со два бона ме споредиш. Тони нарочито. Тони пее. Јас знам дека ти си ја почнуваш, но ја треба да вежбам, да вежбам. Колку време? 10 години они се, они, а двете години се скроз актуелни. Јас сум друго. Мојово е рецитал, не е пеење. Треба да вежбам. Тони Кун, јавете ми се да дојдам у студио да повежбаме, момци. Зашто да не? Дечки, фала ви што бевте денеска со нас. Се надам дека уживавте во реакцијата со татко ми, мислејте на Макс, но ако нешто е добро да го поседуваш, е тоа е да прифатиш критика. И поради тоа што татко ми отец знае многу добро музика, ќе се потрудиме да работиме и да биде све како што треба. Ставете лајк, што треба да стават? Subscribe. Решение, дечки, ставете лајк, ставете subscribe, и уште еднашка фала ви за 20.000 сабскрајбери и над 60.000 прегледи на Рамбо. Се гледаме, чао! All I wanna do is just flex. Big body ting, have sex. No phone calls, just